Ова му е 49-то издание, следната година веќе го имаме јубилејното 50-то издание. Деновиве се смееме дека постароците нас и дека постариот е нашата држава. И имаме сериозна одговорност спрема луѓето кои што го правеле сите тие години пред нас и успеале да го издржат фестивалот во сите можни времиња и невремиња што се случуваат, имало и болести, војни, сешто, кризи економски, но моц секогаш имало. Така да и оваа година се обидуваме да ја зачуваме традицијата од некои вакви убави нешта што ги има оваа држава и да полека го пренесеме во следната 50-та година. Нашата желба е да и нашиот концепт, нашето размислување дека мора да се случат преку целата година, а да ова биде само некаков сублимат финален од тој фестивалски блок на функционирање, бидејќи сметаме дека само така може да градиме и нова публика и да го промовираме современиот театар и да се обидеме да повторно го држиме театарот во позиција на медиум кој што и како може да прави промени. Овогодишната селекција беше претешко да се направи, пред се ради неколку предизвици кои што се пред се логистичко, финансиско, организациски, но ми беше многу важно да направиме програма која во она колку не долга чергата, нели? Но и да тоа биде достојна програма во однос на претходните изданија на фестивалот и она што мислиме дека треба да биде фестивалот. За жал, ниту сме фестивал, ниту сме земја која што има буџет и однос таков према културата, да работиме селекторски во однос на програмата што би сакал селекторот, него многу повеќе работиме продукциски што можеме реално да сработиме. Ја бев прега среќен што успеавме да отвориме повторно со независна продукција, иако оваа година е многу намален бројот на изборот кој што го имавме. И тоа да отвориме со представа која што победи при минатогодишната селекција од независни продукции. Се обидовме да направиме една фина, убава програма која што ќе ни овозможи да стигнеме некако до 50.